Четири малолетнички бракови се склучени во 2018 година во Кочани, бележи Меѓуопштинскиот центар за социјални работи. Младоженците се на возраст над 16 години, а од нив се мешани и од ромска популација, но повеќето се од македонска етничка припадност. Брак повеќе бараат девојчињата, а се добива само со потпис и согласност од нејзините родители. Односно, малолетниците кои сакаат да стапат во брак доаѓаат на советување во Центарот за социјални работи. Процедурата е дека мораат да имаат наполнето минимум 16 години и по барање на родителите, Центарот им издава потврда со која што се упатуваат до судот, откаде го добиваат и одобрението за склучување брак. Малолетен брак може да склучи лице со наполнети 16 години, со лекарско уверение дека е физички и психички здрав, односно дека нема пречки во развојот и со одобрение на родителите. Инаку, зголемена е бројката на малолетнички бракови и во другите општини од Источна Македонија, а во Кочани веќе стагнира повеќе години. Бројката се движи од три до четири годишно. Во 2018 се склучени четири, а во 2017 година Центарот за социјални работи бележи три малолетни бракови во Кочани. Евиденцијата на центрите за социјални работи на државно ниво пак зборува дека сепак повеќе малолетнички бракови склучуваат македонските девојчиња. Ова го потврдуваат и истражувањата од невладиниот сектор за периодот од 2007 до 2012 година, кога е евидентирано дека во малолетнички бракови најмногу стапуваат македонските девојчиња, односно од 107 малолетници кои стапиле во брак на ниво на Македонија, 46 се од македонска етничка припадност, а само 17 од ромска. Инаку, ланската година европските пратеници побараа во Европската Унија да бидат забранети бракови со малолетници и присилните бракови. Во резолуцијата, која не е правно обврзувачка, се повикуваа законодавците, како во земјите членки на Европската Унија, така и во другите земји, да определат 18 години како минимална возраст за брак. Данска, Германија, Холандија, Шведска и неколку други членки на Европската Унија во моментов дозволуваат склучување брак на малолетни лица на возраст од над 16 години со согласност на родителите.